Економските и политичките односи бележат нагорен тренд, особено по интензивната размена на посети на високо и невисоко ниво. Но и средбата која имав пред 4 дена со премиерот на Република Индија, истакна премиерот Груевски во својот воведен говор на Интернационалниот економски самит Партнерство 2015 во организација на владата на индиската држава Раджастан. Македонија нуди најниски трошоци за правење бизнис во Европа, потенцираше Груевски пред индиските бизнисмени. Посредбата која имав пред 4 дена со премиерот на Република Индија, забележливо е дека со господинот Моди имаме иста стратешка цел и фокус, тоа се економијата, инвестициите, новите работни места, подобрата бизнес клима, подобриот живот на луѓето. Растот на македонската економија се базира на три столба. Крадежништвото е еден од трите столба на растот на економијата, вториот столб е силен развој на извозот и странски инвестиции, а третиот столб е потрошувачката. Груевски ги покани индиските бизнисмени во Македонија да се уверат во широкиот спектар на можности кои се нуди за економска соработка. Треба да се искористи развојот на Индија, смета председателот на Конфедерацијата на индиската индустрија. Растот на бруто домашниот производ на Индија во последниот квартал е 5,7%, а производството се зголемува за 5% во последниве две години. Повеќето аналитичари очекуваат дека во наредните две години Индија ќе биде една од најбрзо растечките економии на светот со раст од 7%. Партнерствата се добар модел за остварување на напредок, истакна премиерката на индиската држава Раджастан Рае. Вистинскиот развој е можен само преку остварување на партнерства меѓу владите, бизнисмените и граѓанскиот сектор. Раджастан нуди неограничени можности за остварување на партнерства. Ова е голема држава. На маргините на самитот Груевски оствари средба со премиерката Рая, со која разговараа за можностите за економска соработка и искористување на економските потенцијали на двете држави во духот на унапредување на односите меѓу Индија и Македонија. Овој самит се одржува од 1995 година. А оваа година учествуваат економски делегации од вкупно 51 држава, како и представници на меѓународни компании.